Почитувани, денеска сме во посета на училиштето Аврам Писевски во Бардовци. Овде со помош на USAID и ЕУКОМ се реализираше инвестиција за целосна реконструкција на тоалетите, како и со помош на општината изградба на нов тоалет за деца со попреченост. Она што навистина ми е драго, што соработката овде со училиштето и со USAID вродија со навистина една промена која беше потребна на училиштето, а која што се однесува и на дислокација на фекалната канализација, која што за жал со години поминувала во ходникот на училиштето, сега е нормално соодветно извадена надвор. Во ова училиште во моментот се работи и со помош на општествено одговорни родители и компании се работи на подготовка на четвртата сензорна соба во општина Карпош, која што ќе биде повторно за дечиња со попреченост да можат во нивното слободно време, за време на часовите, да се одморат и да се релаксираат, за на часовите понатаму да бидат посконцентрирани и полесно да можат да учат. Јас уште еднаш се заблагодарувам на USAID и на ЕУКОМ кои што помогнаа во целиот процес, како и на училиштето кое што навистина амбициозно и несебично заедно со директорката се вложува за ова училиште да биде издигнато навистина на едно повисоко ниво.